Најави за денешните настани. Човекот амфибија Јане Петков на 70 години успешно заврши уште еден подвиг во Охридското езеро. Спасителите на вода оваа сезона спасиле 17 давеници. Дружани по втор пат во голема екоакција за чистење на езерото. Бугарите ќе гласаат по седми пат на парламентарни избори во три години. За најавените содржини ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме претежно сончево и топло време со максимална дневна температура од 31 степен Целзиусов. Во среда, над најголем дел од Европа, ќе доминира полен на висок воздушен притисок, кој што ќе услови претежно сончево и надпросечно топло време за овој период од годината. Услови за слаби и локални врнежи од дожд се очекуваат на Апенинскиот и Балканскиот полуостров, како и во областа на Алпите. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. Во Босна и Херцеговина и Црна Гора локални врнежи од дожд и грмотевици. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 29 до 35 степени. Во Македонија во среда, во свежото утро, во текот на денот ќе преовладува претежно сончево, ветровито и посвежо време со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање. Во попладневните часови локално развојна нестабилност која што ќе може да услови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Ќе дува засилен североисточен и северозападен ветер кој што ќе достигне брзина до 30 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од 11 до 21 степен, додека пак максималните дневни температури во Македонија утре ќе достигнат од 24 до 34 степени. УВ индексот ќе има вредност 6. Во Охрид во среда, во свежиот утро, во текот на денот ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ќе биде ветровито и посвежо со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање. Во попладневните часови локално развојна нестабилност која што може да услови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Локално со поројни врнежи и услови за појава на невреме. Минималната температура од 16 степени, додека пак дневната ќе достигне до 28 степени. Во Охрид во четврток и петок ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност. Ветровито и посвежо со дневни температури кои што ќе бидат во опаѓање. Во попладневните часови локално развојна нестабилност која што може да услови умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Минималната температура од 16 степени додека пак дневната ќе достигне до 27, односно до 28 степени. Слично време во сабота со дневна температура до 28 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест.
Tamaro je 25 godini ohridski vodički lider i prepoznatljiv brend. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Tamaro Холдингот се грижи за организацијата и на времето пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Tamaro, повеќе од маркет. Добар ден. Прво издање на дневникот на ТВМ. Човекот амфибија, 70 годишниот Јане Петков од Бугарија, успешно го заврши подвигот во Охридското езеро. Тој денеска врзан со лисици, со тек околу вратот, потопен на дното од Охридското езеро во Брекја, успеа да се ослободи и да излезе на површината. Изјави дека нема невозможни работи и дека човек само треба да верува. Настанот кој на плажата Сарајште со голем интерес го следеа охригани и туристите е во рамки на Охридскиот фестивал на вода, а го организира Црвен крст Охрид. Човекот амфибија, 70 годишниот Јане Петков, во многу сложени услови врзан со лисици, ланци и тек околу вратот, потопен на дното на Охридското езеро, успеа да се ослободи и да излезе на површината на водата, по примерот на познатиот илузионист Хари Худини. Настанот на Сарајште со голем интерес го следеа туристите кои уживаа на плажата, како и охриѓани кои дојдоа да го проследат атрактивниот подвиг. Петков за медиумите изјави дека се чувствува одлично и дека никогаш нема трема пред неговите предизвици благодарение на медитацијата. Одлично, многу добро. Се чувствувам одлично после овој подвиг. Малку ми беше студено со оглед дека кај нас тренирав во потопла вода, но се заврши успешно. Немав никакви притисоци пред да влезам во водата, бидејќи огромна енергијата што ја носи мојата мисла. Се навикнав со секој предизвик кој го имам да се справам лесно и тоа води до успех. Секој предизвик е тежок, но нема невозможни работи. Се може да се постигне. Треба човек само да верува. Немах никакви притиснења. Петков вели дека си поставува вакви тешки задачи како денешната во Охрид затоа што постојано размислувал за пространите можности на човековиот дух, за силата на мислата и волјата, која во комбинација со посебни техники на дишење тој ги применува во животот. Додава дека постојано ја одржува кондицијата и во секој момент е подготвен за некој нов предизвик, а на прашањето како ја одржува виталноста на 70 години, Петков со одговор. Тајната е во хармонија на... Тајната за одржување на добра физичка кондиција е хармонијата на трите основни енергии – чувствата, умот и волјата. Ако се овие три основни енергии во хармонија, може да се постигне се. Тој веќе го планира својот следен подвиг, кој може би повторно ќе биде во Охрид, за кој вели дека е духовен центар со прекрасното Охридско езеро, кој многу. Денешниот беше втор настан кој Црвен крст Охрид го организира со Јане Петков. Првиот спортско-медицински настан за Гинисов рекорд Црвен крст го организираше во 2013 година, кога Јане Петков преплива растојање поголемо од 2 километри од плажата Орце Николов до градското пристаниште во Охрид, целосно врзан во Вреќа. Спасителите на вода на брегот на Охридското езеро ова лето спасија 17 давеници. Пружиле над 1000 интервенции и прва помош на плажа.
но спасители на вода има на 10 плажи на Охридското и само на една на Струшкото крајбрежје. Потребно е подигнување на безбедностните стандарди. Оваа летна туристичка сезона спасителите на вода на бригот на Охридското езеро подарија 17 животи. Покрај надавеници имале над 1000 интервенции за пружање помош при топлотни удари, несвестици, водени шокови, посекотини и скршеници. На Охридското крајбрежје се ангажирани 10 спасители, но на Струшкото само еден, иако е законска обврска на сите концесионери да имаат безбедни капалишта, обележани со обуви и граничник и лиценциран спасител. За жал, тоа со години не се почитува. Сите оние кои што сакаат да ги користат водите на Охридското езеро, кои што доаѓаат да се капат овде, да ги користат најпрво безбедните капалишта, оние кои што се обележени, оние кои што имаат соодветни реквизити и оние кои што имаат спасители на вода. Тоа се 10 капалишта на Охридското крајбрежје, едно капалиште во Струга и еден аквапарк во Струга. Сезоната за капење се уште е во полнек. На плажите има голем број посетители. Гостите велат, треба поголема грижа за подигнување на безбедносните стандарди. Јас мислам дека Охрид како туристичко место треба за тоа сериозно да се ангажира. Вака гледаме дека како оди времето се подобри се плажите, значи посредени, но сепак спасувачите се на вода се оно што е најпотребно за туристите кои што доаѓаат овде. Овде гледам дека нема ни цела плажа, а и на други плажи. Секако треба да има, како у Грција шо е, нели у Европа ќе одиме. Треба да има спасители на секоја плажа. Нема, ама на секоја плажа би требало да има секаде, како што е секаде во Европа светот. Благодарение на спасителите на вода, изминативе години спасени се стотици животи. Оваа летна сезона до денес не е регистриран ни еден давеник во Охридското езеро. На 7 ноември, сабота, на Струшкото крајбрежје ќе се одржи второто издание на екоакцијата за чистење на Охридското езеро. Второто издание на екоакцијата за чистење на Охридското езеро ќе се одржи на 7 септември на Струшкото крајбрежје. Оваа акција е организирана од клубот за подводни активности Норкач од Струга, Кампинг Скаут Струга, Нуркачки клуб Сирена од Скопје, учество ќе земат и други нуркачки клубови од цела Македонија, а исто така се очекува учество и на нуркачи од Србија. Оваа акција има за цел да го зачуваме природното богатство на Охридското езеро и да ја подигнеме свеста за значењето на заштитата на животната средина. Преку оваа иницијатива сакаме да придонесеме кон одржување на чистотата и убавината на нашето природно наследство, велат организаторите. За успешно реализирање на оваа иницијатива, клубот за подводни активности Норкач од Струга ги повикува сите заинтересирани граѓани да земат учество во оваа акција или да ја поддржат на било каков начин. Охридска визита на вокално-инструменталниот состав Билјана по 12-ти пат. Традиционалниот годишен концерт на вокално-инструменталниот состав Билјана оваа година за прв пат ќе се одржи во предворјето на црквата Света Богородица Перивлепта во Охрид. Оваа година на 6 септември со почеток во 20 часот по 12-ти пат ќе уживаме со звуците на староградската песна. Гостин на виз Билјана на Охридската визита е Вера Милошевска-Јосифовска, Љубојна. Билетите за овој настан се во ограничен број и се продаваат по цена од 300 денари. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Бугарите повторно на гласање, 7 пат за 3 години. Бугарскиот председател Румен Радев денеска ги закажа во наредните парламентарни избори, закажани за 27 октомври, а подпишал и указ за уменување на нова преодна влада предложена од Димитар Главчев, кој повторно ќе биде привремен премиер. Разликата меѓу новата и старата преодна влада на Димитар Главчев е промена на министерот за внатрешни работи. Се очекува членовите на новата влада веднаш да положат заклетва пред председателот на Народното собрание, јавува Радио Бугарија. На повидок нова голема политичка криза во Франција. Макрон не ја дава премиерската функција на левицата. Според него, иако освои најмногу места во парламентот на изборите во јули, левицата нема капацитет да обезбеди поддршка за формирање стабилна влада. За нова влада се разговара од завршувањето на изборите, а Макрон вели дека ќе продолжи да ги повикува партиите и коалициите на преговори.
Макрон рекол дека Социјалистичката партија, Зелените и комунистите досега немале дадено предлог за соработка со други политички сили и дека сега треба да го сторат тоа, додавајќи дека неговата одговорност е земјата да не биде блокирана или ослабена. Најмалку 30 лица загинале откако попуштила брана на истокот од Судан. Суданската новинска агенција Медамек, повикувајќи се на воената авиација, објавила дека меѓу 150 и 200 луѓе се водат за исчезнати. Властите велат дека најверојатно ќе има многу повеќе жртви во инцидентот, бидејќи под вода останале најмалку 20 села со околу 50 илјади лица. Шефот за водни ресурси во провинцијата на Црвеното море рекол дека штетата е многу голема. Дзидот на браната Арбат попуштил по обилните дождови кои ја зафатиле областа која веќе е опустошена од граѓанската војна што избувна во Судан во април минатата година. Притворот на основачот на апликацијата Telegram, русинот Павел Дуров, може да трае најмногу до среда, 28 август. Тој е сослушен за 12 обвиненија, меѓу кои кривични дела поврзани со сомнителни нелегални трансакции, детска порнографија и измама во апликацијата, како и одбивање да се откријат информации на властите. Францускиот председател Емануел Макрон рекол дека апсењето на Дуров на аеродромот Ле Бурже во близина на Париз нема политички мотив. Русија е подготвена да обезбеди правна помош на кооснувачот на платформата на Телеграм, Павел Дуров, со оглед на неговото руско државјанство. Но она што ја комплицира ситуацијата е фактот дека тој исто така е и француски државјанин, изјавил портпаролот на Кремљ Димитрий Песков. Павел Дуров, наречен рускиот Марк Закерберг, има богатство со проценета нето вредност од над 15,5 милиарди долари. Веста дека тој е татко на повеќе од 100 деца излезе во јули кога тој се пофалил дека благодарение на донации на сперма во 10 земји ја извршил својата граѓанска должност. Го завршуваме првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кој не следевте. Пријатно!